Страшно, и гладен и жеден, 60-годишниот Тоше Лазаров од Штип 10 години живеел во шума блиску до градот. 10 години. Ни струја, ни вода. Вода километар е далеку чешмата од мене. И зимно време тешко одев да напунам вода. Лошото Лазаров го удрило од ненадеж и од сите страни. Прво починала жената, потоа фирмата каде работел пропаднала, а кога добил мозочен удар, од него се откажале и синовите. Поради ова, наместо дома, по излегување од скопска неврологија, тој завршил во напуштена вила близу Штип. Оттогаш досега, цели 10 години, главата му е наведната, очите полни солзи, а стомакот празен. По недела не сум имал леб. Она што Лазаров го преживеел овие 10 години, го знаат малкумина. Гладен, боден, ненајаден, без вода, без ништо, без 100 грама шеќер, без 100 грама сол, без едно парче леб. Јас од дома сум крил на него да му донесам да јаде. Грвота. Меѓувреме нападнале го диви свињи, ланската година, чакалите, новите кучиња. Што одвај преживеал, некој стапчето му го фрлил. Од денес за Лазаров почнуваат подобри денови. Со интервенција на Црвениот крст и општината, тој е сместен во соба во комплексот Света Недела. Оно што можевме да обезбедиме е пакет со храна, со хигиенски средства, кујнски предмети кои што се тенџериња, лажици, чинии и душе, ќебе, облека, значи сѐ оно што може првично да му покористи. Исто така обезбедивме и медицинска помош за нашиот сограѓанин, каде што по прегледот ќе следи и понатамошно негово лекување за сите повреди кои што ги има. Наскоро Лазаров ќе добие и социјална заштита. По утврдувањето на идентитетот и откривањето кој е лицето, Центарот за социјална работа ќе пристапи кон вклучување на лицето во системот на социјална заштита. Ова донекаде ќе ја ублажи физичката траума на Лазаров, но трагите на душата веројатно ќе болат цел живот. Отфрленоста и животот во дивина се нешто што тешко се преболува, а уште потешко заборава. Чекај, чекај, стави му нешто.